Изминатиот викенд Осогово релаксирано замина во Богданци на дуел против Вардарски и се врати со пораз од 1:0. Бодовите на овој натпревар повеќе ги посакуваа домашните и тоа беше пресудно средбата да заврши во нивна корист. Значајно е и што жолто-сините во натпреварот влегува со голем број резервни фудбалери од младата генерација, кој во Богданци оставија солиден впечаток, има шанси за повеќе од минимален пораз, но неискуството и несналодливоста во пресудните моменти им ја скрати можноста да се радуваат на поповолен резултат. Еве ги резултатите од 21-то коло. Во Богданци, Вардарски Осогово 1:0. Спартман и Брегалница Сениори одиграа без победник 1:1. Дојданско езеро претрпа убедлив пораз од Академија Чешинево Облечево со 2:7. Малеш и Овчеполе ремизираа со резултатот 2:2, како и Тиберија против Карбинци, каде што исто така беа постигнати по 2 гола на двете страни. Осогово недостижно на врвот на табелата со 48 бода, пред Овчеполе со 41 и Тиберија со 35 бода.